Negde će te premućat, negde će te sokrijat, grob sa groba će pokrijat. Dočekajte novata godina vo Sheldon Receptions, Melbourne, Australija. So crveno vino na zdravuva, od srce so pesna te pozdravuva, pred oltari со атрактивната Дани Даниела. И Игор Андреевски. Што си толку лено, Гајлелија, Гајлелија лено, Мераклија. Придружувани од Амадеус Бенд. Најлудата ноќ поминетеа со највеселата музика и добар амбиент во Sheldon Receptions. И цела Скопје чаршија да печи, со мене песна душа да си лечи. И цела Скопје чаршија да бега, отпусти мене како не се бега. Карти $160. Резервирајте на време, бројот е ограничен. Поминете незаборавна новогодишна ноќ со Дани Даниела и Игор Андреевски.